Полни шишиња и буриња со резерви на вода. Ваква е сликата во домовите на жители на населбата Блок 70 во Тетово и денес. Дефектот во водоводната мрежа сѐ уште не е саниран, затоа што според надлежните се наоѓа на непристапен терен. Граѓаните се жалат дека не можат да ги извршуваат основните хигиенски потреби. Значи, немаме веќе вода цела недела тука во Блок 70 и што да се каже, освен дека е многу страшна работата, трагично е без вода да се живее, многу мака се гледа. Значи, шишиња се полнат, кој како се снаоѓа и не се снаоѓаме во последно време. Да не зборуваме за тие основни хигиенски потреби што ги има семејството да ги извршува секојдневно. Немамо вода ни да се измиемо, ни да се оперемо, ни да зготвимо. Куќе за риба ја више за чистење. Градоначалникот Билјал Касами информираше дека чекаат подобрување на временските прилики и набавка на посебни спојки, за да се изврши поправка на најновиот дефект на лешничкиот систем. Тој вели дека постојат сомневања дека проектот за новиот водовод е без стандарди и ќе формира комисија за негова ревизија. Значи, не е направен технички прием на системот за довод на вода од Лешница до филтер станица над Лисет. Прво, трасата е смената во дел кај што има слечиште. Второ, според информациите, цевката не е според проектираниот, значи, дебелината, односно колку бара треба да издржи, така да има издржани сомневања дека целиот проект е реализиран без потребните стандарди. Затоа, за подетални информации, ќе има комисија, ќе има ревизија на проектот и истиот ќе биде, нели, приложен до јавноста. Проблемите со лешничкиот систем започнаа минатата година во пролетните месеци. Досега во неколку наврати поради поголеми дефекти имаше повеќечасовни рестрикции на водата за пиење со денови.